Бројки кои што повторно не охрабруваат. 67 новозаболени и 1 починат е билансот во последното денонокие. Министерот Филипчи натаму смета дека епидемијата е под контрол. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ го следи дневниот билтен. Мими, ти не случајно си попладнево во Чаир, кој е едно од активните жаришта. Попладнево стигна и вест од градоначалникот на оваа општина. Така е, Тања, ние сме во општина Чаир, каде што едно од најголемите жаришта во Скопје и секојдневно со бројките покажува голем број на заразени од COVID-19. Најновата вест доцна попладне од градоначалникот на општина Чаир е тоа што тој на својот Facebook профил објави дека е позитивен на корона, на COVID-19. Ние моментално овде кога сме во Чаир, како што може да видите, раздвижено има автомобили по улиците, има полиција по улиците, но многу е интересно и тоа што предмалку помине едно возило од општина Чаир, каде што кажа одредени пораки на граѓаните дека треба да се пријават веднаш оние граѓани кои ќе почувствуваат било какви симптоми, а тоа се нели висока температура и кашлица. Денеска, иако во Чаир, како што гледаме, сите се со маски на своите лица, интересно е тоа што епидемиолозите кажа една бар позитивна вест. Луѓето прозбореле со кои биле во контакт и ги пријавиле сите оние лица кои што биле во предходните денови во било каков контакт. Денеска колегата Сунај Сабријовски беше овде во Чаир и да ја видиме и сликата од попладната. Рапидниот раст на бројот на заболени го промени однесувањето на граѓаните. Ако до пред некој ден дел од нив подбивале со работка, давале лажни информации со кого се имале контакти, како и лажни адреси. Истите тие последниве денови самите бараат да бидат тестирани, вели за Канал 5 епидемиологот Александар Стојанов од Центарот за јавно здравје Скопје. Сега малце ќе ги зголемиме тестирањата во Штип, во конфекцијските фабрики, Сарај, Чаир, Газибава, Студеничани и Тетово. Така да тука сега може би малце нашиот завод Скопскиов, а мислам дека и другите центри, малце ќе подзабавиме со тестирањата во градинките, во старските домови, за да ги фатиме овие поакутниве сега, тие што ни се поризични случаи, да ги тестираме и да видиме докај сме. Општина со најголем број активни случаи во земјава и понатаму е Скопски и Чаир. Еден од нив е и градоначалникот Висар Ганију, кој за Канал 5 вели дека е во добра состојба. Иако има благи симптоми, Ганију нема против Чаир да биде ставен во карантин, но се сомнева во изводливоста на таквото решение. Се тестирав, поручек, денес ги добив резултативе и значи резултирав дека сум позитивен. Моментално сум дома. Не осеќам нешто, освен мала треска што имав, може би малце савајле, не осеќам нешто друго, други симптоми. И ја би сакал да за ефектот да биде, мислам дека тука треба да се опфаќат и други во општини, бидејќи ни таму не е бројот помал. Верувајте, вчера објавија 11 нови случаи во Чаир, 4 живеат во соседните општини, само адресиве им се во Чаир. И другите општини се опфатени. Така, значи, би прифатиле карантин доколку се опатат и другите општини, а не само исклучиво Чаир? Ја би прифатил карантин кога значи комисија за заразни болести ќе искача со анализа детална. Во очекување на одлуките на здравствените власти, градоначалникот на Скопје Петер Шилегов вели дека ги разгледуваат сите можни сценарија. Се работат сите сценарија кои што се необходни институционално. Јас искрено се надевам дека ќе се успее да се воспостави на контрола. Во Скопје има над 300 активни случаи, што представува околу половина од вкупниот број во земјава. Освен Чаир, кластери со по неколку десетици заболени има во Сарај, Бутел, Аеродром и Газибава. Мими, она што најмногу ги интересира Скопјани, но и неколку општини во внатрешноста е дали и кога би имало локални карантини или полициски час во најпогодените населени места. Тања, денеска министерот Филипчев токму го прашавме ние новинарите и на оваа тема. Дали треба општина Чаир, Студеничани, Сарај, Штип да бидат затворени општини и да има карантин? Филипче посочи дека не треба да се враќаме на рестриктивните мерки, бидејќи сите овие кластери се строго контролирани.
Оно што е многу важно во овој момент е да се пријавуваат ново заразените. Тој не потенцираше дали општина Чаир ќе има полициски час или па карантин. Да не заборавиме дека во петок е неработен ден за тушница, каде што и граѓаните од православна вероисповест сигурно ќе ги посетат и гробиштата. Затоа, кои се идните планови и стратегии да слушнеме од изјавата на министерот Филипче? Се уште ќе ги анализираме бројката на ново диагностицирани пациенти и од каде тие потекнуваат. Еве, точно ги знаеме семејствата во рамките на кои што сега се прават анкети во Скопските општини, исто така и во регионот на Куманово. За сега немаме податок дека е нешто непознато или нешто може да изненади во смисла на нов кластер. Но внимателни сме. Одлуката ќе ја носиме у следните неколку денови, сигурно до четврток, имајќи во предвид дека еве во петок има празник во кој што може да се случи да граѓани не ги почитуваат превентивните мерки. Така да сега за сега нема таква одлука, но до четврток сигурно ќе се донесе. Тања, до овој момент, значи бројката на ново заболени од COVID-19 е 67, но се уште нема официјално соопштение од страна на Министерството за здравство во кои градови се новозаболените, во кои општини, дали имаме нови кластери, иако денеска беше посочено дека нов кластер има во една фабрика во Тетово, се чекат резултатите на десетини фамилии од Студеничани и овде од Чаир. Секако гледачите нека останат со Канопет и со вестите во 20:30 со новите информации за оваа состојба.